Айде, повеліте тепер. Ви благодарам, благодарам председавач. Ги слушав сите дискусії, меѓутоа едно е факт, дека барањето за свикување на итна седница на Советот на Обштина Центар е поднесено од управниот одбор на, јавно предпријатие Паркинс. И оваа итна седница факт е дека е избрзана, односно од сите дискусии се гледа дека има многу недоследности и правна неиздржаност. А ние признали или не признале, со самото тоа што вие еве велите дека вториот дел треба да се исфрли, каде што децидно стои дека градоначалникот, значи одлуки, тука се бараат одлуки, меѓутоа во ред нека се заклучоци, за задолжување на градоначалникот на Обштина Центар да спроведе внатрешна контрола на акти кои се однесуваат на јавно предпријатие Паркинзи на Обштина Центар и другите предпријатија кои стопанисуваат со јавни паркиралишта. Доколку се изземе вториот дел од барањето и остане само на оној првиот дел, значи ние донесуваме заклучок дека градоначалникот да може да спроведе внатрешна контрола на актите на предпријатието јавни паркинзи, односно паркинзи на Обштина Центар. Па зарем директорот нема да му дозволи на градоначалникот тоа да го направи и треба ние да му наложиме со заклучок? Еве, нека каже директорот, јавно нека се изјасни, дали тој, ако ние не донесеме таков заклучок, дека градоначалникот нема да може да оди и да, односно дека нема да може да направи внатрешна контрола на актите во неговото предпријатие. Еве, јас стварно сакам тоа да ми одговори градоначалникот. Оти на вистина, нашите заклучоци ќе бидат, се мислам на директорот, нашите заклучоци нема да бидат издржани, нема да имаат никакво значење, нема да имаат никаква тежина, ако и без тој заклучок директорот тоа може, односно градоначалникот тоа може да го, направи во, ова предпријатие. Ова сега, по аналогија на нештата, ние можеме да донесеме заклучок дека директорот не му дава на градоначалникот можност тој да, направи увид на тие акти во неговото предпријатие и сега ние носиме заклучок со кој што градоначалникот е веќе му овозможиме да го реализира тоа. Сметам дека не е таква состојбата и дека, ова навистина нема никакво, нашите заклучоци нема да имаат никакво значење. Никаква тежина нема да имаат. Еве, јас го замолувам директорот да, каже, да, ни одговори, еве, лично ме да ми одговори, дека доколку вториот дел од ова барање се изземе, другите предпријатија кои стопанисуваат со јавните паркиралишта и остане само јавното предпријатие паркиралишта на Обштина Центар, тука да, треба да, спроведе градоначалникот контрола на акти, тогаш јас ве молам дали доколку ние ден не донесеме таков заклучок, вие тоа ќе му го овозможите на градоначалникот. Ви благодарам, директоре. Добро. Благодарам, повели. Пошто се враќаме на назад, еве јас ќе се вратам малце на назад. Значи, кога се прави, кога се изгласува план за работење на предпријатието и финансиски и кога се одредуваат сектори и кога се формираат сектори, согласност дава Советот на Обштина Центар, пошто вие сте основачи на, предпријатието. И сега, јас, кога дојдов, затекнав сектори кои што ми ги изгласал Советот на Обштина Центар. Релат на тие сектори е постапувано затоа што Обштината порачувала проекти сообраќајни за динамички и за стационарен сообраќај. Тие проекти имале забелешки. Ама Советот донел тогаш одлука дека може тие сектори да се оформат. Не јас, ни претходно. Советот донел одлука и како да се постапува по тие сектори. Се јас само барам заклучок од истиот тој Совет кој ги донел тие сектори да се задолжат и градоначалникот и секторите кои што ги порачувале тие проекти да побараат времена мерка за тие проекти такви како и што се фактичка состојба додека не се изрегулираат забелешките. Ништо повеќе. Ама вие сте ме формирали, не сум ги направил јас тие сектори, вие сте ги формирали. Затоа јас од вас барам заклучоци, ни од никој друг, не можам да барам од Совет на град Скопје. Јас кога идам кај нив и кога викам вратете ни ги општинските улици, мене секторот за сообраќај во град Скопје ми вика не може тоа Советот на град Скопје одлучува. Исто јас барам од собствениот Совет да го одлучи. Ништо повеќе. Заклучок тоа тоа е. Затоа не можам јас ќе поставам ги трчам овие проекти и овие сектори ги формирале Советот го Советот ги формирал, не јас. Че затоа ние бараме заклучоци од Советот. Да се задолжи, да се ограничи со рок. Второ, кога се споменуваат и други предпријатија, значи јавното предпријатие Градски паркинг, стопанисува на улици кои се под ингеренција на Обштина Центар.
За да стопани со, вајде општината центар има некое право на тие улици. Че ако реди бекатон, ако ги асфалтира и некој дојде да паркира, односно да врши дејност и да наплатува за тоа паркирање, може да побара нешто заради тоа. Че ние како јавно предприятие не можеме да побараме, општината за своите улици може да побарат. Ние само тоа го бараме, не можеме. И утре врз основа на тие заклучоци, ако они не достават документација како што немаме ние, како што они за нашите проекти, како што имаат они забелешки, аз тврдам дека градското предприятие има забелешки на нивните проекти, ама таму никој не постапува, не го постапуваат само на нашето предприятие. Значи истото по тие заклучоци од кога нема ние нас да не достават потребна документација која бара општината, не можам јас пак повторувам. На тие да бараме истиот третман кој што го има, односно истите мерки кои што ги превземале инспекцијските служби во градскове. Ништо повеќе, ама не можам јас да го побарам тоа. Тоа може да го побара општината. Вие мислам дека со тој заклучок има врзувачка некој улог градоначалникот тоа да го направи. А јас морам да известам што ми се случува во претпријатието. Ама јас не можам да ги известам град Скопје за тоа, морам да ги известам тој што ме создал, а тоа е Советот на општина центар. Не можам јас да му кажам на градоначалникот пошто тој не ме основал сам. Советот донел таква одлука. Тоа е работата. Благодарам. Јас би сакал уште едно прашање, директоре, доколку можете да ми кажете. Ова времена одлука што вие ја барате или временски период до кој што вие можете, вас ви треба. Добро, временски, ајде, еве, односно, тоа ви е вториот заклучок. Одлука за времено продолжување на вршење на дејност. Дали, бидејќи не сте кажале колку, еве, дали може нас да ни кажете на кој временски период вие сметате и колку вас ви требаат и тоа може да биде и година, две, три, пет и 20 години? Што значи тоа времена, на времено продолжување со вршење на дејност? Вие сте директори, од прилика треба да знаете колку е тој период. Колку е тоа, многу или малку, за да знаеме ние за кој еве, сепак вие го правите тоа планирање, знаете од прилика до кај сте со преговорите, до кај сте со постапките, како да сите тие работи во тие преговарања, договарања, и еве, велите дека вие сте побарале пролонгирање на тој период, меѓутоа не би било дадено и веќе е почнато со интервенција од страна на градот. Еве, доколку вас ви овозможе, сигурно ќе му речевте на градот, не, еве, немојте за еден месец, сега зборувам хипотетички, нас не треба 5 месеци. Ве молам, еве, колку вас ви треба период за продолжување, односно времено продолжување на вршење на таа дејност. Значи, затоа во самата, ајде да кажам, предлог заклучок стои да се проверат сите акти. Значи, имам некои работи кои што можам јас да ги проверам, некои треба да ги проверат секторите во општината. И истите тие сектори треба да побараат времена мерка од град Скопје. Пошто на крај крајава вие го задолжувате, вие сте ме формирале мене, вие барате, затоа у тој заклучок треба да стои дека градоначалникот ги превзема сите мерки, сите акти, дали сектори, дали за јавното предпријатие, да стапат, односно да даат предлог, значи извештај за тоа колку нас не треба. Ама вие кога ќе ми го донесете тој заклучок, јас можам да постапам, тоа ви кажувам. Затоа што тие сектори вие сте ми ги изгласале кај што постапуваат сега улици и патишта. Затоа ви Бучевски, да. Почитуван директор, она што го кажувате дека ние сме го изгласале тие сектори, тоа е точно. Ние ги изгласавме, ама ние ги изгласавме тие сектори на предлог на јавното предпријатие. Ниеден советник од општина не е предложил дека таму и таму тој сектор треба да го изгласаме да постои. Значи, развојната компонента е во управниот одбор и надзорниот одбор на јавното предпријатие Паркинзи Општина Центар. Тие со нивната визија во нивната динамика на работење ни предлагаа на нас, ние одевме и на комисија, разгледувавме состојбата каква е, што е, и на сето тоа се укажуваше и они предлагаа да се оформат тие сектори. Значи во случајот предлогот го дава предпријатието до советниците, советниците го изгласуваат. Значи, советот не го изгласал сам, туку на предлог на предпријатието. Во случајот, ако се појавува една ваква ситуација, значи, до решавање и на надминување на ситуацијата, исто предпријатието може да даде предлог до советот да каже времено се укинуваат тие и тие сектори додека да се реши проблемот, ама вие треба да ги поднесете тие барања до советот. Значи советот не ги гласа секторите сам по себе,
Значи, набарање на предпријатијето. Предпријатијето е тоа што, значи, ги гледа визијата во однос на развојот на самото предпријатије. Дава предлози за нови сектори, али ако види, како што констатирах и за некои одредени ситуации, улици, паркиралишта, како што беше пример ноќното паркирање кај Трготекстил, видовме дека не е рентабилно, ние укажавме на советот на јавното предпријатие, видите дали е таа рентабилност или не, па тогаш јавното предпријатие ни даде допис на нас, да, ние сакаме укинување на трета смена. Значи, од вас треба да потекне таа работа. Од нас потекнува. Вие сте двигателот. Значи, дајте предлог до советот на укинување на тие и тие сектори времено до надминување на состојбата. Од вас тоа не е спорно. Па добро, ние не. Со образложение вака. Бидејќи секторите, како што кажавте, се изгласани од советот. И како што викате, може да побарам истиот тој совет да ги укине тие сектори. Па не е битно кој совет. Дали овој совет или предходниот, одлуките се си одлуки. Не го сакам само да кажам дека советот не ги изгласал сам мимо предпријатијето. Предпријатијето со самото формирање од двајца, тројца луѓе, значи на советот му носеше акти кои што советот ги носеше. Значи, постепено, како идеше развојот на предпријатијето. Али, ни во еден случај, нити па советот има право, без предлог на предпријатијето, да направи одлука за отварање на нов сектор, без предлог на предпријатијето, или па советот да укине некои сектори без предлог на предпријатијето. Значи, По ваши раце е целата работа на надминување на ситуацијата. Не знам што е работата. Хајде да скратам само. Значи, ако советот на предлог на предпријатијето побарал да се формираат сектори, советот, без разлика кој состав, ги усвоил тие сектори. Се истото тоа предпријатие бара за клучоци за тие сектори да продолжат функционираат, односно се задолжат градоначалникот се да превземат потребни мерки во комуникација со сите да се донесе времена мерка, значи нормално од град Скопје, ние не може да донесеме таа мерка. Значи затоа градоначалникот, секторите, ние кој јавно предпријатие, вие сега сте ги формирале тие сектори, јас за тие сектори треба да давам отчет. Јас ви давам отчет и заради тоа барам заклучоци за тие сектори. Зашо ако продолжа така, они значи ќе ги уништат тие сектори, јас со што ќе работам? Затоа барам вие да изгласате, односно управниот одбор донел таква одлука да изгласате заклучоци со кои што ќе се заложуваат инволвираните во овој проблем да превземат мерки. Истото тоа го прават советниците од град Скопје. Значи, они за своето предпријатие донесуваат заклучоци дали треба вака да постапи или не треба вака да постапи. И истото, например, јас ќе ви кажам еве најобичен пример. Кај старата автобуска станица, градски паркинг воведе паркирање. Дојде петиција од граѓани, каде што побара јавното предпријатие паркинг за општина центар да го стопанисува тоа предпријатие, бидејќи категоризација и полностите кои ги нуди јавното предпријатие, јавното предпријатие им се подобри и сепак тоа е општински дел, општинска улица. Ние го препративме тоа до јавното предпријатие на градски паркинг ни врати дека тоа треба советот да го разгледува. Истото тоа се, јас го барам од сопствениот совет. Значи, вие да ми донесете заклучок со кој што ќе ги задолжите градоначалникот да се проверат сите акти, дали е секако што треба и врз основа тоа што не е како што треба да се превземат мерки. Тоа е тоа.